Чесни е тука со нас ова вечер, Сузе Гавазова, која што ни дојде значи, на ова наша денешна емисија, великденска емисија на РБ Телевизија. Најнапред здраво за Сузе. Здраво и исто така и мене ми е чест што ме поканевте нели, на ваша телевизија, а поготово нели, да ги поздравам гледачите за и да им го честитам празникот Великден. Исто така, драго ми е што ете, се гледам со многу колеги овде, па вечерва ќе се дружиме. И чест ми е исто така што можам и на вашата телевизија да ги промовирам моите песни. Сузе, што работи моментално? Имаш доста гостувања, турнеи, новитети. Ајде да ни кажеш што спремаш веќе за понатаму. Па значи месецов имав многу патувања, бев Германија, бев Холандија, Турција, Аустрија, Швајцарија и на секаде преубо си поминав. Кога да зазвонам, Сузе ми браќа порака, сум Турција, сум Германија. Да, но да, април и, значи, ќе сум од сега натаму, ќе сум тука у Македонија и ќе работам на нови песни и на нови спотови. Значи, и на фестивали сакам да излезам оваа година, на Валандово, на Прилеп фест. Ако сум тука, може и на Цветници, но ќе видиме о том потом. Нешто ново од твој така хит? Значи, од последните три песни, јас сум презадоволна. Автор на песните е композиторот од Скопје, Артан Кастрати. Тој исто така многу познат автор и затоа малце решив да сменам малце. Промен. Да, бидејќи јас работев нон-стоп со моите автори Дејан Момировски, Борче Нечовски, Лјупче Василев. И малце сакав да сменам и така, значи три песни беа доволни малце да се смени и ги прифатија така публиката. Добро е, задоволна сум, но сега повторно пак од истите автори ќе правиме песни за Валандово и за Прилеп фест. И имаме така нешто идеја, но нема да откривам. Песните ќе бидат значи со македонски мелос. И мислам дека ќе излезе добро. Битно е, важно е да се даде интерпретација, да се даде емоции на песните, да се работат од срце и мислам дека публиката ќе ги прифати веднаш. Се пронајдуваш значи во тие песни и кога нешто се работи од љубов, од срце, тоа може да биде навистина многу успешно. Секако, да. Тоа публиката го чувствува кога песната е работена со љубов, кога е отпеана. Дури некогаш и фалш да се отпее и во студио или така во живо, штом песната се пее од срце, се пее со емоции, тоа се упростува се тоа што е фалш, нели? Се упростува кога песната е отпеана, кога има интерпретација од срце. Сузе, ти благодариме за твоето гостување денес во нашата емисија, за твоето присуство. Да ти посакаме поголеми успеси понатаму и повторно да ни бидете гостинка во некој од нашите наредни емисии. Благодарам, исто и јас ви посакувам успеси да биде гледана вашата телевизија и се најубаво, исто така и на гледачите. Ве сакам сите, поздрав. И така да ќе се гледаме на други емисии, се разбира. Ти благодарим. Благодарам и на вас. Јас сум Сузана Гавазова, а вие гледате РБ Телевизија.